Агришифт ќе се имплементира до средина на 2028 година и во истиот има компонента за јакнење на капацитетот на млади земјоделци, жени земјоделки, со фокус на заштита и унапредување на земјоделските посеви од климатски промени и фокус на реупотреба на вода, односно паметно користење на вода и водните ресурси. Се работи во три слива во државата. Работиме на сливот на реката Струмица, сливот на Брегалница и сливот на реката Црн Дрим и општините кои што гравитираат на тие три слива. Втората компонента е поддршка на земјоделците, директна поддршка со финансирање, односно 10 гранта кои што се неповратни и кои што се во висина од 10.000 евра по грант за земјоделци за унапредување на своето производство. И имаме, значи, грантовите не се условени да се само земјоделец, туку и сите производители на било каков вид на храна. Тука влегуваат и пчелари, сточари, сточарки и така натаму. Втората, имаме уште еден дел од грантовата шема, а тоа е финансирање на нови бизниси за жени, исклучиво водени од жени и отворени од жени. Исто е пет гранта по 10.000 евра за бизниси кои што треба да започнат да се развиваат од жени. Значи, тука е комплетно поддршка во набавка на опрема, на све што им треба. Со изготвување на мини бизнис план, учеството не е задолжително, односно доколку некој сака може да учествува со кофинансирање. Имаме поддршка на сите земјоделци и земјоделки кои што ќе се дел од овој проект во формирање на заедничка кооператива за подобар пласман на нивните производи. Кооперативата ќе ја договорат и ќе се организира онака како тие мислат дека им треба и сакаат. Немаме ние никакви, како здружение што го имплементира проектот, немаме никакви барања во тој основ, немаме никакви насоки, туку треба се да се искристализира за време на овие шест обуки кои што ќе се одржуваат во наредниот период. Отварањето, значи, на кооперативата, грантовата шема и поддршка и за земјоделци, земјоделки, и за отварање на нови бизниси на жени земјоделки. Имаме поставување на четири пункта кои што се во различни имоти на различни лица, кои што би биле како некаков мини проект, показен проект за искористување на вода, кои што исто така се со финансиска поддршка од наша страна. Имаме во октомври месец една студиска посета во Словенија, да ги посетиме словенечките партнери и словенечките производители на храна, да видиме како се тие здружени, како функционираат, оттаму да добијат нашите луѓе некоја идеја. И завршува, и во меѓувреме ќе имаме и кампања за јакнење на свеста на луѓето, а и помош и поддршка на земјоделците во правење на договори за продажба на своите производи, дали на големи на ланци, на маркети во државата или така натаму. Генерално се работи за директна поддршка на земјоделците.